Проблемот на битието претставува една од најсложените области пред кои е исправена човечката размисла. Наспроти суштеството, кое секогаш мора да биде ова или она и така натаму, битието е неограничено, неопределено, бессодржинско. Терминот битие претставува субстантивиран именски глагол со кој се означува егзистенција. Во онтологијата, битието означува највисок и најапстрактен поим. Суштеството секогаш е определено и посредувано, ограничено и содржинско нешто. Суштеството, значи, може да постои само кога битието се наоѓа во него, му ја подарува неговата суштественост и го чини видливо. Битието е неограничено, неопределено и бессодржинско, и како такво лишено од секаква определба. Тоа не може да биде нешто. Терминот ништо е лишен од секаква определба и со него е невозможно било што да биде определено. Ако, значи, битието бивствува така да не е нешто и истовремено е неограничено, неопределено и бессодржинско, тогаш секоја логичка дефиниција е невозможна. Секое суштество мора да биде определено нешто, или е ништо. Клупата е видлива, конкретна, што е одлика да се биде суштество.